Испечеш ги и после ги излупиш. Издроват на ситни. После само се мешат и се стават у тегла. Со сиренци и со лепче. Топло лепче. Да. Ќе се прави ли ајвар оваа година? Ајварската пиперка по 80 денари за килограм на пазарите. Ќе се соберат ли повторно соседките да лупат, мешаат и пеат како порано? Цената скапа, ама мерокот сѐ уште голем. Некои ќе прават малку, други воопшто не. Новите практики да се купи ајвар од продавница се почести, а според граѓаните наисплатливи. Дури 4000 денари ќе бидат потребни оваа година само за пипер, а дополнително пари за модар дома, дрва, масло што чини. Традицијата веќе се претвора во вистинска пресметка. Па, ако има пипер, ќе правиме, ако нема, здравје. Е, па сега ова што го гледаме, убав е пипера, па сега натака каков ќе биде, ќе видиме. Значи планирате? Па, ако најдеме да биде убав и цената да ни одговара, ќе правиме нормално. Не. Не? Не. Зашто не? Па затоа што немам за кого. Ние си купиме некоја тегличка со мажот ми, а децата не се тука и така да нема потреба. Исплаќа ли се да се прави? Не. Не. Ако имат маленки деца, мислам, двечки, трички, може да се праве. А вакви како нас нема потреба. Еве, по 80 денара се продава. 70 јас го зема, за малкучка така требаше. Така да не се веќе исплаќа. Трудо не се исплаќа. Аха, тешко, бога ми, многу скапо. Тешко се гледа, нема да правиме изгледа. 80 денара. А, скапо е, дека. Ние сме со една пензија. Ама еве, ако сакат дома? А, ја немам никој дома. Ја и мажо ми немам, фрунци, никој нема. Па скапо, ама ќе се намали. Ќе се намали. Ама сега тешко и производство нема многу. Е, тешко е, да, тешко е, да. Ама сепак ќе правиме. Па мора да правиме, ако не, многу малку ќе направиме. Но за вкусен ајвар треба и добар рецепт. Повозрасните штипјанки на ум го знаат и среде ноќ. Повеќе пипер, помалку модри домати, а семките се вадат веднаш по печењето. Ќе правиме? Да. Планирате? Да, да. Од две страни да се лупи убаво. Со модри, да. Со модри. Колку модри ставате? Па пет-шест модри, повише на пипер. Прво се испече, после ги вадам јас семките. И се пржи. Ќе јаде, ќе јаде внуката. Инаку ајварот и понатаму е срцето на зимата, ама оваа година според граѓаните ќе биде тест за трпението и џебот. Традицијата не се предава лесно, но цените и трошоците ја ставаат на тешка проба. Ќе се брка ли меракот или ќе победи пресметката?